Aplicirav vo Универзитетската клиника во Аугсбург, во Германија, на практична мобилност во период од 3 месеци. Таму, значи, усовршив многу вештини, како прво комуникација со пациенти, со доктори, се соочив со различни болести, исто така ги усовршив јазичните вештини. Сето тоа што го научив за време на практичниот период во Германија со сите усовршени технологии, значи да го спроведам после во Македонија. Мислам дека е многу добра прилика да се усоврши медицинското знаење, да се подобри. Како прво требаше да се собере потребната документација. Сето тоа се спроведува измеѓу receiving organization, односно организацијата или клиниката каде што се спроведува праксата во Германија, и од страната на Erasmus овде во Македонија се прави комуникација измеѓу клиниките и Erasmus, и сето тоа е во брз период, и кога ќе се собере потребната документација се аплицира за Erasmus програмата. Па мислам дека другите студенти треба да го останат стравот, да излезат од својата комфорт зона и да сакат да заземат нови искуства. Јас бев на Универзитетот Масарик во Брно, во Чешка, и учествував во студии, мобилност на студии. Бидејќи имаше многу големо преклопување на предметите и бидејќи веќе слушнав предходни искуства од други студенти, и ете решив да им се доверам на нив. Искуството беше многу добро и имаше многу пракса, многу интеракција, многу добар пристап со професорите, и едноставно јас бев воодушевена од тоа колку беше се организирано и колку ние студентите всушност имаме бенефити во една таква европска држава. Јас студирам медицина, па за мене најбитна сега е праксата, особено после периодот на корона. И имаше многу пракса, можам да се пофалам со тоа што имаше многу симулации. Брно е еден од градовите каде што има симулационен центар, направен за секоја хирушка процедура, интервенција, мини-инвазивна, и можеш буквално се што те интересира се да научиш, бидејќи е исто како да се наоѓаш во некоја операциона сала со помош на таа артифициалната интелигенција, и мене ми беше многу интересно и многу бев задоволна. Имам можност повторно да аплицирам и најверојатно ќе аплицирам. Пета година сум и сега би сакала да аплицирам за Erasmus пракс. Да не се плашат, да преземаат нови предизвици и секако да си поменат најубави, да го доживат најубавото искуство.